Dobar den, ja sam Bedri Ajdari, poznat po slučaju Monstrum. Po работите кои не се случија во фамилија, во фамилијата и на другите фамилии. Сите дискутанти ги образложија ставовите и мислењата, но јас ќе се осврнам конкретно за случајот Монструм и би сакал од комисијата и од медиумите да побарат одговорност од надлежните институции за конкретните случаи. Мислам, секој ќе има прилика да се искаже за својот случај. Имајќи предвид дека Монструм до сега одлежи 34 години затвор, се уште нема епилог. Значи, сите кои се обвинети, а што би рекол адвокатот, предходниот дискутант, дека адвокатите не бранеле обвинети, туку бранеле жртви. Значи, ќе кажувам работи што ни се случиле од 1 мај 2012 година. Уништување на животите на цели семејства. Доведување до завод дали животот вреди за некои луѓе во Македонија и губење на смисла на живот. Уништување бракови. Растење на мали деца без родители. Умрени членови од семејства од стрес и упла за судбината на најблиските. Сето тоа сторено со политички потез за останување на власт на една политичка гарнитура. Тоа е играње со времето. Значи, така си планирале дека ние еден ден ќе се откажеме. Но верувајте дека нема да се откажеме, ќе се бориме. Како веќе беа изложени тука, но јас уште еднаш ќе потенцирам што се случи со случајот Монструм. Прекршување на презумција, како прво, за да бидат осудени истиот ден на приведувањето. И тоа врвот на државата, не некој директор или некој службеник во некоја институција, туку врвот на државата со сликање и со професорот што рече со бламажа. Злоупотреба на службената должност. Сите да бидат одговорни. Начинот и злоупотребата на заштитен сведок. Значи, бараме да биде навистина ова институција која го контролира, дали е навистина заштитниот сведок тој што навистина видел некој конкретен случај или најден па научен, како што рече професорот, неколку часови или неколку денови припремен за да го каже тоа што треба да го каже. На каков начин се прибирани материјалните докази? Прикривање на материјални докази. Те тужи што државата, мислам, те тужи со некој предмет, а не ти го дава на увид. Замислете. Неприфаќање на алибито. Значи, има луѓе кои биле заедно со другите и тоа го сведочеле, но судот не го зима како доказ. Промена на истражен судија само за да биде исклучиво играч на тимот кој треба и кој, како јас го сметам, како државен организиран криминал. Значи, да го промениш во постапка од кога е тој вклучен, не бива овој, дај да го смениме, друг да донесеме. Тој што е во компанијата. Професор Алексеј Дума, значи, после 5 години се јавува дека за случајот Монструм и за неколку други случаеви треба да се отвори уште една постапка за да биде она што треба да биде, не она што е прикажано. Злоупотреба на ПИМ мерки. Има ли критериум кои се тие ПИМ мерки? Што треба да има во ПИМ мерки?
сите овие работи се случуваат под, под покровителство на државата. Како рече претходно господин Фрчковски, државата како етнитет. Значи, не го направила една институција, туку целата држава стоела под покровителство. Имам едно прашање до медиумите и до комисијата. За случајот Монструм, највисоките авторитети се изјаснија дека во затвор се наоѓаат невини луѓе. Дали Македонија, како држава, има капацитет да го заврши овој случај во законита постапка со реална опасност, знаејќи дека има реална опасност случаите да се искористат за политички цели, па дури и за граѓански немири? Господинот Владо Пешниковски предложи еден закон за повторување на постапките, но рече дека е предмет во посебна постапка во иднина. Сакам тоа да се стори што е можно побрзо, за тоа што имаме луѓе во притвор. Се уште имаме луѓе во притвор. Не збориме за историја, туку за конкретни случаеви каде лежат луѓе и гнијат по затворите. Фала многу и во поздравите.